Беше тоа на 14 октомври 1915 година, кога Бугарија и објави војна на Србија и окупира делови од Македонија. Беше тоа на 14 октомври 1941 година, кога во селото Крупиште, Штипско, како одмазда за загубената борба, германските фашисти со вперени пушки влегуваа во куќите и ги собира мажите од 15 до 60 годишна возраст и притоа пукаа во секој што ќе почнеше да бега. Притоа стрелаа 49 луѓе. Истиот ден германските фашисти извршија масакар над населението во кочанското село Уларци. Селото беше опожарено и беа стрелени 40 луѓе. На 14 октомври 1941 година кај селото Бељаковце Кумановско, бугарската полиција ја разби четата Карадак на Кумановскиот народно-ослободителен партизански одред. Беше тоа на 14 октомври 1943 година кога во Скопје е роден Кирил Дојчиновски, прославен великан на македонскиот фудбал, фудбалер и тренер. За тимот на Вардар настапувал 5 сезони во периодот од 1962 до 1967 година. При тоа во дресот со црвено-црните бои има одиграно вкупно 218 надпревари и настапено на 132 првенствени средби. Покрај настапите за Вардар, тоа беше долгогодишен првотимец на Црвена звезда од Белград. Легендарниот Дојчиновски исто така во три наврати беше и шеф на стручниот штаб на најтрофениот македонски фудбалски клуб во сезоните 1990-91, 1996-97 и за последен пат во 2007-2008 година кога Вардар минуваше низ едни од најтешките денови од неговото постоење. Почина на 10 август 2022 година. Беше тоа на 14 октомври 1963 година, кога Генералното собрание на Обединетите нации едногласно усвои резолуција за давање помош на Југословенската влада за реконструкција на Скопје. Во резолуцијата се изразува жалење по повод големата катастрофа. Во дебатата за давање помош на Скопје, Генералното собрание го исслуша излагањето на представници од над 20 земји од сите континенти. Тој ден во аналите на Обединетите нации остана забележан како ден на Скопје. На 14 октомври 1993 година во Њујорк е подпишано заедничко соопштение за воспоставување на дипломатски односи меѓу Република Македонија и Народна Република Кина на ниво на амбасади. Подпишувањето е извршено под уставното име. Беше тоа на 14 октомври 1996 година, кога почина Изидор Папо, по потекло босански еврин, еден од најистакнатите хирурзи на поранешна Југославија, член на Српската академија на науките и уметностите. Беше долгогодишен началник на хирурската клиника на Воено-медицинската академија во Белград и долгогодишен главен хирург на бившата Југословенска народна армија. Посебно треба да се одбележи дека од неговото одделение и лично од него се лекувани многу пациенти од Македонија и дека има големи заслуги за развојот на хирургијата во Македонија. Роден е во Љубишки, кај Мостар во 1913 година.